Општеството прави човекот да биде брз и да не обрнува внимание на најбитните работи. Во тие моменти тој заборава на љубовта и нејзините вредности. Токму затоа новата претстава која се подготвува на сцената во Струмичкиот театар зборува за највредното нешто кај човекот, а тоа е љубовта. Во петок и сабота во 20 часот во Центарот за култура „Антон Панов“ ќе биде прикажана премиерата на „Вртелешка“ во режија на Драгана Танеска. Новата претстава во Струмичкиот театар зборува за љубовта. Значи, ние направивме претстава која што зборува за сè она што модерниот човек го избегнува, нели, во своето секојдневие. Општеството го прави човекот да биде брз, да не обрнува внимание на најбитните работи и да се задоволува само со, нели, надворешното. И во тие моменти човекот ја заборавува љубовта и вистинските вредности. Така да, нашата претстава зборува за љубов, за она што го прави човек да биде комплетен. Во претставата „Вртелешка“ играат осум актери. Костимографијата е на Ванчо Василев, кој воедно го игра и ликот на младиот господар. Јас во претставата го играм ликот на младиот господар, лик кој што за мене беше голема провокација да го одиграм. И плюс во претставата ги сработив костимите. Костимите на претставата ја следат пред се режисерската естетика, која што режисерката Драгана Таневска ни ја наметна нас актерите и јас како костимограф. Се надевам дека ќе биде едно пријатно естетско доживување за гледачите. Театарската претстава „Вртелешка“ е работена по текст на австрискиот автор Артур Шницлер. Инаку на сцената на Струмичкиот театар годинава ова е втора премиера. За оваа претстава и овој автор многу не е поставуван во Македонија. За авторот, тој инаку е завршил медицински факултет во Виена, па потоа се откажува од, нели, од медицината, па почнува да пишува доста, да пишува романи, пиеси и така натаму. Тој се занимава со психологијата. Обично и голема инспирација има од Зигмунд Фројд, во кој што многу, бидејќи тој во сите негови драми отворено говори за сексуалноста и антисемитизмот. При тоа употребувајќи илузија и психологија. А вечерва и утре, Млад градски театар Струмица ќе биде домаќин на Велики театар од Србија. Ќе бидат прикажани две претстави. Првата е денес во 20 часот, а втората утре во 12 часот.